Влези сега ти у кадар и каменът го фаќа му позадина. Бърчи нещо, буши прави, не е бидно. Или испре се малку, Боже му кажи, еш само со него е така. Ти, Горан, сврти се надоле на кај него маскавата да можам да ја фатам. Добро, враќи се назад. Добро, шо ја би кажал? Добро, ајна кај мене. Мумла е нешто, мумла е, изволи ме на тоа.
Na Ile možemo... Učo, po tri leki za tebe ima. Sa suđikom, pa znaš. Inače, papka...